По коледарските во Македонија повторно се палат огнови, но овој пат меѓуетнички. Дали овој обичај е канонски или не, разговарам со поп Силвестер. Попе? Да, чеда Божи. Исто како и коледарските огнови, станува збор за пагански обичаи, кои се типични за овие варварски заедници. Дали потпалувањето на овие нови меѓуетнички огнови е традиција која е во духот на религијата или не? Јас длабоко верувам дека доколку има такви, станува збор за некој друг тарифник. Зашто тарифникот на МПЦ нема ставка за потпалување на огнови. Но и некои ваши колеги се вклучени во потпалувањето. Јас длабоко верувам дека доколку има такви, станува збор за некој друг тарифник. Зашто тарифникот на МПЦ нема ставка за потпалување на огнови. Сакате да кажете по партиски тарифник? Јас ви благодарам што ме поканивте да бидам гостин во вашата емисија. Но, попе, не ми одговоривте на прашањето. Проштевајте, чеда, но јас имам венчавка на која мора да присуствувам. Нека Бог остане со вас, чеда мој вчерашни.